Покрената е иницијатива од Технолошко-металуршкиот факултет од Скопје за анимирање, односно запознавање на средношколците од државата по едно научно подрачје за наноматеријалите и нанотехнологиите. На оваа тема денеска се одржа училишен натпревар во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во Кочани. Навистина, неочекувано добивме голем број на, имавме голем одзив, добивме голем број на трудови и проекти, така да од пријавени 432, што е навистина голема бројка, добивме исто така висока бројка на изработени проекти, околу 270, кои веќе во првата фаза од училишните натпревари беа оценети, и тоа навистина со добри оцени, зборам, нели, на ниво на држава. И сега, овие денови ја реализираме втората фаза, каде што се вршат презентациите, каде сите, нели, ученици ни ги презентираат нивните трудови, навистина сме многу пријатно изненадени. Сепак се работи за една многу така интересна, атрактивна тема од науката, а од другата страна имаме деца, средношколци, кои навистина влегоа во еден, како да кажам, да се изразам, оган во науката и навистина успешно се справија, неочекувано за нас, меѓутоа многу пријатно се изненадивме од нивниот успех што го постигнаа. Нормално, ќе поделиме доста награди во сите училишта кај што се одржуваат натпреварите, ќе поделиме награди, а наредната фаза од натпреварот ќе биде републичкиот натпревар, каде што сите првопласирани тимови ќе се натпреваруваат за она највисока, нели, државна награда, која и финансиски ќе им има, така е атрактивна за децата. Се работи за 2000 евра за прва награда, 1000 евра за втора награда и 500 евра.